Американскиот председател Џо Бајден за прв пат изјави дека рускиот председател Владимир Путин извршил геноцид во Украина, но дека конечната одлука ќе ја донесат адвокатите по меѓународно право. Украинскиот председател Зеленски задоволен од изјавата на Бајден вели: «Вистински зборови на вистински лидер». Yes, I call this genocide. It has become clearer and clearer that Putin is just trying to wipe out the idea of independence in Ukraine. And the evidence is mounting. Good different than it was last week. The more evidence is coming out of literally the horrible thing that the Russians have done in Ukraine. And we're going to only learn more and more about the devastation. And we'll let the lawyers decide internationally whether or not it qualifies, but it sure seems that way to me. Зеленски вели дека речиси секој ден се откриваат се повеќе масовни гробници, евидентирани се стотици случаи на силување, а еден руски специјалец на своите соборци им испратил и видео од измачување на бебе. Мајже щоденно знаходят нови масови похования убити, збираються свідчення. Тисячі жертв, сотні випадків жорстоких катувань, трупи людей досі знаходять в каналізаційних люках і в підвалах. Зв'язані, понівечені тіла. Є села, колись достатньо великі, які залишились майже без мешканців. Зафіксовані сотні випадків зґвалтувань, в тому числі неповнолітніх дівчат і зовсім маленьких дітей, і навіть немовля. Зеленски со предлог до русите да го замени заробениот проруски политичар и близок сојузник на Путин, Виктор Медведчук, со украински воени затвореници. Тој беше во домашен притвор поради сомнение за предавство, но побегна неколку дена по руската инвазија. Руските сили денеска соопштија дека како резултат на успешните офанзивни дејствија во Донецк, 1026 украински военици доброволно се предале. 162 офицера, а также 47 военнослужащих женского пола. 151 раненому украинскому военнослужащему 36-й бригады морской пехоты на месте была оказана первичная медицинская помощь, после чего все они были доставлены в городскую больницу Мариуполя для лечения. Градоначалникот на Мариупол информираше дека около 21.000 цивили се убиени во обколениот јужен пристаништен град, а 100.000 се уште чекаат евакуација. Русија изврши инвазија на 24 февруари со цел, според западните официјални лица, да го заземе Киев, да ја собори владата и да воспостави режим пријателски настроен кон Москва. За 6 недели потоа запира копненото напредување. Руските сили загубија и илјадници борци, а се прибираат докази за убивање на цивили и други злосторства.